Почитувани граѓани, почитувана постојана координаторка на Обединетите нации во Македонија госпоѓа Луиза Винтон, почитувани амбасадорки и амбасадори, представници на дипломатскиот кор во Македонија, почитувани организатори од Обединетите нации, почитувани присутни од Министерството за труд и социјална политика, гости, новинари. Родовата еднаквост е висок приоритет во работата на новата влада. Свесни сме дека ова не е само женско прашање, не е само прашање на почитување на уставното право на еднаквост, туку сериозно влијае на развојот на општеството во кое што живееме. Определени сме да ги надминеме сиромаштијата и невработеноста и да обезбедиме еднакви можности и квалитетен живот за сите. Тоа се темелите на програмата на новата влада што јас ја предводам. За тоа е потребно системско решавање на оваа прашање, ние сме одлучни сериозно да му пристапиме на овој проблем на современото живеење. Во таа насока ја поздравувам оваа конференција посветена на родовата еднаквост и очекувам дека ќе биде дополнителен импулс за сите оваа прашање да го третираме со потребната сериозност. Еве, се среќавам на секаде постојано со граѓаните. Сакам да кажам еден пример што вистински отсликува реалноста која што сме решени да ја менуваме во нашата земја Република Македонија. Ми кажува една работничка од Штип дека работата во фабриката и почнува од 6 часот. Но таа станува уште порано. Се буди во 4 часот, затоа што има мали деца за кои треба да остави ручек. Затоа што семејството не може да плати градинка за децата. Ги чуваат соседите. Таа има и болна мајка на која што треба да ја обезбеди потребната нега пред да тргне на работа. Работничката од Штип вели дека размислува да ја напушти работата затоа што ја е физички и здравствено неиздржливо темпото на живот, за 9000 денари плата да не си ги оставам децата без мајка, рече таа. Ако жената ја напушти работата, семејството ќе живее уште посиромашно. Таа е добра шивачка и конфекцијата ќе загуби добра работничка. Ако ова се случи и со другите квалитетни работнички, тогаш таа фирма нема да работи успешно како сега. Ете како се рефлектира предрасудата дека жената мора да постигне да работи и на работа и дома. Дома без пари, а на работа за малку пари. Затоа што е изморена и неконцентрирана и не може да го даде својот максимум. Да не зборуваме за можноста за напредување во кариерата. Почитувани работнички, жени, почитувани заштитници на женските права, јас сакам да ви најавам дека новата влада оваа реалност почнува да ја менува. Нема да биде брзо и нема да биде лесно. Но ако работиме заедно и ако работиме посветено на овој проблем, сигурен сум дека ќе добиеме резултати. Тоа е поголема вклученост на жените на пазарот на трудот, споделени обврски меѓу мажите и жените дома, сгрижени деца, изгрижени немокни родители и членови на семејството. Тоа ќе го постигнеме со тоа што државата ќе биде партнер на семејствата. Државата ќе биде социјален партнер на семејствата на кои им е тоа потребно. Македонија по устав и по закон е социјална држава и ние сме обврзани да го направиме тоа за своите граѓани. Владата ќе работи на подигнување на свеста дека и жените и мажите подеднакво се одговорни за домашните активности и грижата за децата. Поделбата на оваа така наречена неплатена работа е првиот чекор кон воспоставување родова еднаквост. Владата ќе се грижи за сите и жените и мажите да имаат еднаков пристап до платена и пристојна работа. Со тоа ќе овозможиме жените да се чувствуваат побезбедно и посамостојно, затоа што нивниот труд ќе биде соодветно вреднуван. Очекувам државните институции сериозно да се вклучат во оваа определба на владата за обезбедување родова еднаквост. Таму каде што е потребно да биде дозволено флексибилно работно време. Нашата цел како влада е да овозможиме градинките да работат во две смени. Ја разгледуваме можноста да го зголемиме бројот на вработените во јавните детски градинки. Со тоа ќе им олесниме на родителите кои работат и по 18 часот да работат спокојно на работното место. Исто така ќе го напредиме
системот на детската заштита со тоа што ќе отвориме градинки во руралните средини, за да ги направиме градинките достапни за сите. Во програмата предвидовме еднородителски семејства кои имаат плата пониска од просечната да не плаќаат надоместок за градинка или за основно училиште. Владата ќе работи на поттикнување на таткото како еднакво грижлив родител. Например, планираме да воведеме флексибилно работно време за таткото во првите три месеци по раѓањето на децата. Практично ќе овозможиме заедничко користење на родителското отсутство на двајцата родители за првите 1 до 3 месеци, после што еден од родителите го продолжува целосно породилното отсутство. За негата на старите, изнемоштени и болни лица, владата ќе спроведе модернизација на службите, но и нивна поголема достапност според социјалните потреби на семејствата. Владата, почитувани граѓани, ќе го усвои Законот за социјално предприемништво, преку кој што ќе го олесниме пристапот до пазарот на труд за социјално ранливите категории граѓани. Социјалните предпријатија ќе нудат можност на ранливите групи да управуваат со предпријатието, да донесуваат одлуки за управување со остварените приходи и за нивно инвестирање во социјални цели. Владата ќе го има предвид родовиот аспект во колективното договарање на сите нивоа со цел дополнителна заштита и унапредување на жените работнички. Јас сум убеден, овој значаен документ што го имаме пред нас за целите за одржлив развој, за што ќе се дебатира нова важна конференција, ќе има силно влијание во креирањето на идните политики во областа на родовата еднаквост. Потребно е да се намали товарот на неплатената работа на жените и да се напреди економското јакнење на жените. Јас, како председател на владата, сум овде да ја потврдам решителноста на владата преку нашите зацртени политики во програмата и оние што ќе произлезат низ ваквите конференции и дебати, во кои што ветивме дека ќе бидеме вклучени граѓанскиот сектор и експертската јавност, да создадеме од Македонија држава која што достоинствено ги третира и почитува родовите политики. Се придржуваме на современиот свет во актуализирањето и решавањето на ова важно прашање во интерес на сите во општеството. Благодарам и посакувам успешна конференција.